Петиот проект кој денес го објавувам е проектот за отворање на читални во Струмица, Аеродром и Велес. Благодарам. Работејќи посветено на отворање на нови просторни капацитети, кои го помагаат процесот на студирање и образование, ВМРО ДПМН е предвидува отворање на нови читални во Струмица, Велес и Аеродром. Министерството за образование и наука, кое ќе го спроведува проектот, ќе обезбеди работа на читалните секој ден од неделата, а ќе имаат капацитет од 100 до 150 места и 10 компјутери кои ќе бидат на располагање за корисниците на читалната. Се одлучивме за отворање на читална во Струмица, бидејќи тоа е град каде постојат дисперзирани студии и има 670 редовни студенти. Додека пак на постдипломски студии има дополнителни 1200 студенти. Првичниот план и читалната, која ќе биде опремена со соодветна литература, да биде сместена во Центарот за култура. Отворањето на читалната во Аеродром ќе биде означена корист за студентите, учениците и постдипломците, кои потекнуваат од тоа подрачје на градот, односно живеат или гравитираат на некој начин од оваа општина или во близина на оваа општина, а кои се карактеризираат со млада популација и на тој начин ќе се придонесе кон растоварување на постоечките капацитети на читалните во град Скопје. Исто така, и градот Велес ќе добие современа читална. Тоа е град каде студираат над 600 студенти и место каде екзистираат повеќе дисперзирани студии од различни насоки. Овој проект ќе се реализира во јануари 2017 година преку Министерството за образование и наука, а до тогаш ќе течат подготвителните активности за спроведување на овој проект.